Во четврток на 18 март во ресторанот Амор ќе се одржи јавна расправа како дел од проектот Поддршка на изборни реформи, проект на Швајцарската агенција за развој и соработка ЕСДИСИ, кој го спроведуваат Меѓународната фондација за изборни системи ИФЕС во партнерство со Националниот младински совет на Македонија, кои цели кон поинклузивни и подемократски изборни процеси раководени од зајакнатата организација на изборите, кои се одблизу набљудувани од граѓаните од невладината организација Светла иднина Кочани, како членка на Националниот младински совет на Македонија. Ова е прва јавна расправа на која учесниците ќе имаат можност да дискутираат на тема како до изборни програми засновани на докази кои произлегуваат од потребите на граѓаните, како тема на локално значење за интензивирање на практиките за партиципативно креирање на локални политики засновани на реалните потреби на граѓаните. Јавната расправа се организира на локално ниво и на истата ќе учествуваат различни локални и национални чинители како пратеници од Кочани, претседатели на локални ограноци на политички партии, градоначалникот на општина Кочани, членови на Советот на општината и претставници на граѓанскиот сектор и граѓани од општина Кочани. На јавната расправа ќе бидат запазени сите протоколи кои важат за организација на настани во живо, а кои важат во моментот на спроведување на настанот.